слободно, ја додека говорам нека читам, може да ќе научи нешто, и така ќе говорам за системското рушење на државата, институциите и министерствата во државата. Па така, почитувани граѓани, во однос на реорганизација на органите на државната управа, оваа влада не успеа да направат ни нацрт верзија на Законот за организација и работа на органите на државната управа. Има 100 објави за реорганизација на органите на државната управа уште од 2017 година. Денес сме 2023 година, а владата нема мрднато нити чекор. Напротив, бројот на институции се зголеми за 50 за 5 години. Никаква измена на Законот за административни службеници и Законот за вработени во јавниот сектор, како и на Закон за висока раководна служба, кој исто се најавува од 2017 година. Ни чекор не е мрднато. Бројот на вработени во јавниот сектор се зголемува наместо да се намалува. Зголемен е за 4000 во последните 5 години. Посебно многу е зголемен бројот на вработени на определено време. Па Европската комисија ќе забележи во својот извештај дека бројот на електронски услуги останува многу скромен. Користењето на електронски услуги е катастрофално, а клучни институции како правата за водење на матични книги се уште не се дигитализирани и граѓаните добиваат грешни изводи и документи. Платите на вработените од 2015 година се исти. Ниту една политика за задржување на квалитетниот кадар. Непочитување на колективниот договор на кој самото Министерство е потписник. Незаконско менување на балансерот спротивно на ставовите на ДЗС и други институции. Само во еден ден се вработени 50 лица во ПИОМ. Наместо систем и вработување на најдобри студенти, Министерството надлежно за реформи во јавната администрација јавно и на ТВ се фали за партизација на Министерството. Министерството надлежно за дигитализацијата на јавниот сектор не е ни самото дигитализирано. За платформата Документ менеджмент систем, кој се плаќаат милионски суми, за размена на документи и електронска архива е спроведен само во 22 институции од вкупно 1288 во цел јавен сектор. Значи, почитувани граѓани, оваа влада на Ахмети, Груби и Ковачевски си замисли дека оваа држава е нивна приватна фирма за продажба на струја и баждарење, па затоа името кое го доби оваа влада е Пазар 3 коалиција, каде основата е политичката проституција. На таков начин се води, односно не се води сметка за институциите, за министерствата. Ќе земам пример културата во Македонија, каде системски се рушти се што е македонско во културата и се нема пари за се што е македонско во културата. Или тоа се смешни суми на пари наменети за македонската култура. Па така, нема пари за джез фестивал, Олфест, нема пари за Мал Битолски Монмартер, нема пари за Макфест, меѓутоа има 300.000 евра за Цветанка Ласкова и 400.000 евра за парадата на гордост. Понатаму, оваа година Република Македонија одбележува бројни јубилеи и настани, како на пример 120 години Илинден, 120 години од излегувањето од печат на книгата за македонските работи од Крсте Петков Мисирков, 120 години од смртта на Гоце Делчев, како и многу други јубилеи и проекти кои Министерството за култура не најде целисходно да ги подржи. Но затоа јубилеот на Цветанка Ласкова, да не забавува, е тука. Нема пари за наградите Димитар Митрев, годишна награда за книжевната критика, Стале Попов за прозно творештво, Ацо Шопов за поетско творештво и Ванчо Николевски за литература за деца. Ама затоа пари има за меѓународната литературна манифестација Диетет е Наими Тетово, денови на наим за антологија на 27-та едиција на меѓународниот фестивал Денови на наим. Од група автори и тоа 2 пати.
еднаш како манифестација и уште еднаш во делот за литература и издавачка дејност. Катастрофалната ситуација одамна ја има и во театарската дејност, како и во заштитата. Па се нема пари за Кумановскиот театар, а со бедни 50.000 денари кумановските конзерватори ќе треба да извршат невозможна мисија за да ја опремат лабораторијата во Куманово, а наспроти овие бедни средства во издавачката дејност, известно новинско издавачко друштво Шкупи Доел од Скопје ќе земе 404.000 денари за некакви си проекти. Што се однесува до археолошкиот музеј на Македонија, наместо паметник за милионското цивилизацијско постоење на Македонија, владата на ДУИ СДС целосно и во континуитет го запустува и го цензурира. И така година по година, ден по ден стигнавме до годишната програма во 2023 година. Врв во заштитата да ти било физичкото обезбедување на институциите со околу 2,5 милиони денари за двата конзерваторски центри во Скопје, и тоа од програмските средства, доека музеите во меѓувреме добиваат циркуларно писмо да си се снаоѓаат сами од собствени средства за истата потреба. Но тука се начнува и на друга опасност. Музеите ги поседуваат материјалните докази за идентитетското и културолошкото постоење на Македонија. Дали во време на отворено, агресивно, безмилесно и брутално идентитетско и културолошко негирање се подотвара Пандорината кутија за безбедност на културното наследство. Дали СДС, господине Ковачевски, подготвува терен за бришење на материјалната подкрепа на македонското национално постоење. Затоа, овдека ќе завршам со уште една молба и ќе ве молам до крајот на формирање на ова Пазар 3 коалиција и новите министри, посебно ќе ги замолам пратениците на СДС добро да размислат, има време, и да копчето го стиснете на црвено. Да бидете против оваа работа, затоа што системски се уништува Македонија. Благодарам.